Фудбалерите и управата на Кочанскиот второлигаш не се откажуваат од амбициите за добра подготовка пред настапот во престојното првенство во Лигата, со намера да ги остварат најавите за пласман во средината на табелата. Како дел од ваквите подготовки е и одигрувањето контролни пријателски надпревари со екипи од првата и втората лига. Веќе се закажани првите три надпревари на кои жолто-сините на два пати ќе бидат домакини. В сабота на стадионот Никола Мантов гостува новиот второлигаш Борец од Велес, а 4 дена подоцна в среда во Кочани ќе гостува и праволигашот Силекс од Кратово. За крајот на следната седмица пак, Осогово ќе патува во Струмица на пријателска средба со стариот ривал и нов второлигаш Беласица. Иако се работи за контролни надпревари, сепак од стручниот штаб најавуваат добра игра и шанса за настап на сите играчи кои се редовни на тренинзите што интензивно се реализираат на стадионот во Кочани. За сега се уште нема најави за доаѓање играчи од други клубови кои би ги засилиле редовите на нашиот второлигаш. Сепак, поголем дел од стандардните првотимци кои и досега ги бранеа боите на клубот му остануваат верни и ги продолжија договорите.